Силна дипломатија, одбрана на македонските национални и државни интереси, градење добри односи со соседите, со сојузниците во НАТО, со земјите членки на Европската Унија. Премиерот Христијан Мицкоски задоволен од турнејата во Соединетите Американски држави по повод самитот на најмојкниот воено-политички сојуз, на кој се одбележа 75 годишнина од постоењето на Алијансата. Состаноците поминаа во знакот на силна поддршка за Украина и беа испратени пораки за што поскоро да се стави крај на војната. Средбите со колегите од повеќето земји членки на НАТО, со конгресмени, бизнисмени, представници на диаспората, Мицкоски ги искористи и за да ги аргументира позициите на Македонија во поглед на евроинтеграциите и се она што земјава го има направено за влезот во НАТО и пристапниот процес кон Европската Унија. На овој пат, изминативе години наидовме на многу непринципијални обструкции од страна на некои од државите најпрвен земји членки на НАТО, а сега и земји членки на Европската Унија. Морам да констатирам и дека направивме многу отстапки, како ниту една држава што тоа го направила во процесот на пристапување кон двете меѓународни структури, буквално како ниту една држава, и морам да кажам дека македонските граѓани, за жал, поради големиот дел од ветувања кои што доаѓа од страна на меѓународни политичари, а за жал не беа исполнети, чувствуваат одредена фрустрација. Повторното отворање на прашањето за името на државава и тоа дали Преспанскиот договор се почитува или не, беше причина Мицкоски уште еднаш да му порача на јужниот сосед дека добрите односи се двонасочна улица и како Македонија и тие треба да ги исполнат обврските од договорот од Нивици. Како влада направивме и повеќе од тоа што изминативе години може би требало да се направи во делот на примената на Преспанскиот договор. За жал, од другата страна, се уште ќе слушнете гласови на политичари кои што не нарекуваат со на име Скопјанос и така натаму. Се уште ќе сретнете во автопатите таблички каде што името на државата се означува како Фиром или како Скопје. За жал, ништо не е направено во делот на меморандумите. Шефот на владата го повтори ставот дека уставните измени во оваа форма се бугарски диктат. Чека да се формира политичка влада во Бугарија за одново да почнат разговорите за пронаоѓање принципиелно решение за проблемот. Македонската делегација во рамки на самитот на НАТО имаше средби со врвот на Алијансата, со над 20 лидери на земји членки. Тие се сретнаа и со подсекретарот за политички прашања на Стейт Департментот Џон Бас, со повеќе конгресмени каде се разговарало за европската иднина на Македонија. Мицкоски оствари средба и со познатиот светски бизнисмен со македонско потекло Мајк Зафировски и со диаспората. Беше договорена нова инвестиција на Ваптек од 35 милиони евра и специјална соработка со Унгарија во чии рамки Македонија ќе добие заем од 500 милиони евра кои се наменети за компаниите и општините.